не помина страмотија голема за тие и минус пункто и за тие што организира. Друго не можам што да кажам. Народ имаше, значи, страмота. Дебакал? Молим? Дебакал? Да, имаше доста. Имаше и странци, до мене се фатија немкинки, англичани се фатија, баш дискутиравме, мислам се радвеа, ама за жал ништо не стана. Сметали дека дебакал доживеа оротот за Гинис? Мислам. И то голем. Голем. Минус пункт на организаторот. Ако имаше воопшто некој што го организира, не знам што беше ова. И тие што дојдоа прав... народ се разотидоа се брзо. Ова е прав вице едноставно испадна, не знам. Тие разочарани си отидоа да... Многу, многу имаше деца, имаше, мислам, во ношни и се радвеа. Ништо не стана. Штета голема. Орото е дојдоа брзо 300 метри. За жал. Друго немам што да кажам. Охрид не искористи шансата за промоција? Не искористи. Жалосно. Да, се радувавме, дојдовме ние, мислам, постари ден, се фативме, рековме, ќе биде нешто, ама ништо не биде. Сеја се надеваме да поново ќе се понови, ама подобра организација ќе имат и да успееме да влеземе во Гинесово рекордот. Да, јас дојдов специјално за Орото и дојдов од Скопје. Организирано дојдовте? Организирано се пријавивме пред извесно време и еве сега дојдовме и присуствуваме на почетокот на формирањето на колото за Гинис. Со автобуси дојдовте од Скопје? Со автобуси. Колку автобуси имаше? Автобуси кој? Ние дојдовме само. Со автобусот на Танек. Колку имаме од Скопје момент? Колку имаме? Не сме организатори, не знаеме колку. Чекаме, мислиме си ве. А прилика колку автобуси имаш од Скопје кој што дојдоа? Не сме информирани, ние си имаме многу организација. Имаше многу автобуси кои што патуваа кон Охрид? Да. И многу пријавени, многу. Да. Интернет, многу пријавени, да. Што мислите? Ова е нешто прекрасно, што еднаш може да се случи на Македонија. И треба да бидеме сите, значи, задоволни, среќни, да допринесеме за себе си и за државата. Добро, сметате ли дека сепак ова се големи трошоци, дека многу пари се потрошени за автобуси и за... Не се потрошени многу пари, спрема тоа што се влеземе во Гинисовата книга и како народ и како држава. Нема цена, спрема мене. А денес се организира и Балканскиот фестивал на народни песни и игри. И тоа е посебна прилика да се види во овој ден. Зошто овде не успе Орото да запра? Имаш игра орти, тоа е, чекај. Така, така, да ви кажам. Дали вие мислите дека е овде атрактивно у ова целава приказка, бевме заедно Охрид и Струга? Мислам дека е оправдано што игравме на средина, сакајки да ги задоволиме и помошта од двата града. Значи, искрено, они се потрудија максимално, затоа и сакавме да биде негде на средина да може да се спојат. Идејата беше да се спојат Охрид и Струга во едно оро, вака беше на средина, она што го дадохме, нели, делото од орото се играше и овде, като идејки ми е, имавме таму 7000 луѓе, така да им кажавме и на делот на луѓево да играат и овде. Тоа што не игравме во Охрид е можда тренутачно прашање. Ке играме за некој месец или за некој ден, ке играме пак. Еве, добро ни иде ова цела варијанта со Орово, ке играме уште еднаш, ке поканиме и странциве и сите. Целава и линија некако малку е проблематична за овој. Малку, ајде, значи, дали малку потпори организацијата, тоа ми е прашање. 40 автобуси ке подмолје чекале на влезот, не може да дојдат навака. Не, автобусите се редеа еден по еден, значи беа наместени, чекаа за да влезат на локацијата. Стигнаа на локацијата? Ние новинариве, никој не беше информиран кај да дојме, дошле не ме кажате да дојме таму. Ево, сите со овде редакции од цела Македонија, да дојдеме таму да сликаме, значи сега немаме ни материјал, кој треба да го пуштиме дека успеало и тоа. Имате многу материјал од колегиве фотографии, и така сигурно ќе добиете, јас се извинувам, може би не ве информиравме дека е таму, али тоа беше одлука во последен момент, да се одигра на спојката, подмолје е средина, не би.